Почитувани, шокантни се скандалозните помилувања од страна на претседателката Силјановска-Давкова. Силјановска-Давкова помилувала осудени криминалци, дел од наркокланови, уапсени во големи полициски акции со заплени на оружје, пари и дрога. Најшокантно е помилувањето на припадници на криминалниот наркоклан Барон, како и роднини на познатиот Шенки. За дел од помилуваните има основани индиции дека се вмешани и во други кривични дела и криминални пресметки, како што беше пукањето во Чаир. Помилувани се и поранешниот градоначалник на Битола Владимир Талевски, кој беше во затвор по пресуда за случајот Транспортер, и Маријан Ефремов, првоосомничен во аферата Шпион. Со овие скандалозни одлуки, Силјановска-Давкова застана во заштита на криминалците и наркоклановите. Ова, почитувани, е погазување на правото и правната држава. Ова е силен удар врз безбедноста на граѓаните и врз работата на полицијата и надлежните институции. Сето ова се случува во време кога се загрозува безбедносниот систем и со партизација на Агенцијата за национална безбедност. Осудени криминалци треба да се соочат со правдата, а не да шетаат слободно и да хараат по улиците. Во услови кога на улиците има зголемени криминални пресметки, овие помилувања дополнително ќе ги охрабрат криминалците, со што директно се загрозува безбедноста на граѓаните. Силјановска-Давкова најдиректно ги поткопува владеењето на правото и дава сигнал дека секој кој е под заштита на власта може да прави што сака. Клучното прашање, почитувани, е зошто Силјановска-Давкова ја носи оваа скандалозна одлука. Дали власта има дил со криминалните структури кои се ставаат во нивна служба на овој начин? Ова е скандал од огромни размери и со сериозни последици за безбедноста на граѓаните. СДСМ бара претседателката Силјановска-Давкова веднаш да ја повлече оваа скандалозна одлука. Ви благодарам.